Османи да внимава кога бара затворени седници. Ова е пораката која е упати Антонио Милошовски до шефот на македонската дипломатија, откако беше прекинато продолжението на седницата на Собраниската комисија за надворешна политика, токму поради тоа што голем дел од пратениците немале национален безбедносен сертификат. Оваа седница пред извесен период беше затворена за јавноста поради доверливост на материјали од МНР за амбасадорот од Вашингтон, а денес не можеше да продолжи во таква форма, бидејќи голем дел од пратениците од ДУИ немале национални безбедносни сертификати. Пратениците од ДУИ, членови и заменици на оваа комисија, немаат национални безбедносни сертификати, што е предуслов за да се учествува и да се гласа на затворени седници на работни тела и на пленарни седници на собранија. И затоа нашиот апел беше до Министерот за надворешни работи, Османи, прво да внимава кога мора или кога не мора да се испраќаат материјали со класифициран карактер до собранието и второ, бидејќи е познат по тоа дека упатува апели по социјални мрежи, да упати еден апел до пратениците на ДУИ да си поднесат барање за добивање на национални безбедносни сертификати. Седницата продолжи во отворен формат, откако амбасадорката која беше следна за излагање Евгенија Илиева побара во името на МНР да биде од отворен карактер, а по усвојувањето на нејзиниот мандат како амбасадор во Братислава, седницата повторно беше прекината. Бавното темпо со кое се движи седницата за избор на уставните судии е веројатно тактизирање од владеачкото мнозинство, поради тоа што немаат договор, посочи Милошовски, одговарајќи на прозивките од Османи дека тој тактизирал со седницата за надворешни работи. Оваа седница не оди ништо побрзо и ништо поспоро од седницата за избор на уставните судии, која што е 10-кратно побитна за институциите во државата, па и за владеачкото мнозинство, но гледаме дека тактизираат и веројатно немаат некој договор кој што треба да го направат. И затоа министерот Османи не би требало да биде селективен. Ако станува збор за ефикасност или неефикасност на собранието или за различно толкување на деловникот. Седницата за надворешни работи треба да продолжи во текот на утрешниот ден, а своите тези треба да ги презентираат Агрун Буджаку, амбасадор во Канада, Дритон Куки во Норвешка и Методија Белевски во Кралството Белгија.